Во текот на утрешниот ден е предвидена лидерска средба. За што ќе се разговара? Дали ќе има избори без кампања или пак можно е одлагање на веќе закажаните избори? Навистина ги следиме трендовите, дури од жариштата од каде што почнат кина, работите се смируваат, веруваме дека и кај нас ќе се смируваат, но дотогаш сите сме должни, па без разлика дали сме дури и политички лидери на победничка коалиција, да ги послушаме државните органи. Целта на повикот е, на препорака на министерот за здравство, премиерот Спасовски не повикува лидерите на поголемите политички партии, за да разговараме околу модалитетите на кампањата, веројатно да ни укаже на нас, лидерите, а да пренесеме и на коалиционите партнери, каков вид на кампања дозволиво, што е препорачливо, како да се придржуваме до сите задолженија, па е дури и оние што се препораки од страна на државните институции, за да можеме секако да го исполниме тоа што граѓаните од нас го очекуваат, да ги промовираме нашите програми, нашите кандидати, нашите визии и слично, а при тоа секако да се испочитуваат сите државни задолженија и препораки. Тоа е целта. Избори, лично јас не гледам на никој еден начин, со ниту било која причина да се одложуваат. Тоа е целта која што сакаме да ја постигнеме, не е добро. Никакво одложување на изборите, тие треба да се одржат. Сите државни ресурси се подготвени, екипирани се, парламентот е распуштен, ДИК е подготвена, сето тоа што е претходна постапка е завршено. Е, сега, можеби и коронавирусот ќе не стави во позиција на некој поинаков вид на кампања. Секако електронските медиуми се на располагање, интернет можностите се на располагање, видео скримови и така натаму и така натаму, можеме да ги поставиме и верувам дека ќе допреме до граѓаните. Важно е граѓаните да знаат за што ќе гласат, да знаат што ќе бират и како да изберат. Важно е да ги испромовираме сите наши и поединци, и пратеници, и програми, и визии, и детали околу целата работа, за да може да излезат. Важно е граѓаните да излезат. Успешноста на изборите не е иста дали ќе биде со 45% или со 75%, така да веруваме дека максимално ќе мотивираме да излезат граѓаните, заради тоа што со излезеноста на граѓаните и граѓанската должност секако ја исполнуваме. Така да целта е токму таа на лидерската средба која што премиерот Спасовски не кани утре во владата.